Помина речиси 12 години откако прв пат го посетив руралниот регион Долни Дримкол, каде што ме пречекаа моите долнодримковци, кои ме прошетаа низ непрегледните долнодримковски пасишта, планински и долински предели, ги видов добрините кои ги создала природата, колоритниот сјај на есенската убавина, безпрекорно вткаена во верижните јабланичко-караормански планински венци, сончевите есенски зраци кои силно блескотеа над хоризонтот, прекрашувајќи се во глобичичкото долнодримковско водно огледало, осликувајќи ја многовековната печалбарска долнодримковска традиција и ми раскажаа за домаќилокот во селото Безово, за некогашното полно сречелош народ во селото Модрич, за свадбите и крштевките во Јабланица, Дренок и Нерези, животните печалбарски патешествија на печалбарите во селото Луково, мајсторлакот во Опискупштина, за се она што е знаено и незнаено во Долнодримковско. Помина речиси 2-3 недели од нашата средба со Валентин Ќурковски во стручкото село Мислешево на осветувањето на камен темелникот на припратата веднаш до Мислешевската црква Свети Јован, ова 2023 во Господово лето, кога во неврзан разговор начелно се договоривме да го посетам Дримковското село Горна Белица и за него да направам репортажа, кога 10 дена пред Света Петка летна, во утринските сати ми зазвони мојот телефон и кога од другата страна на телефонскиот апарат го слушнав и препознав гласот на Валентин Ќурковски кој ми велеше: Почитувани господине Зоране, не знам дали се сеќавате на мене. Јас сум Валентин Ќурковски од село Горна Белица, кога се сретнавме во селото Мислешево на осветувањето на камен темелникот на новата припрата во црковниот двор на црквата Свети Јован, ми рече. Се сеќавам, мощне добро се сеќавам, како не се сеќавам, му одговорив. Од името на местната заедница и од црковниот одбор на црквата Света Петка од селото Горна Белица, ве покануваме да ни дојдете на гости на нашата селска слава Света Петка, која секоја година ја празнуваме, со што се ја одржуваме традицијата, која од колено на колено се пренесува низ вековите, ем за нашата селска слава, ем и за селово моје да направиш едно убав слико, сето село ќе биде збрано, онака како што ти умееш да ја насликаш. Ве очекуваме да ни го потврдите вашето доаѓање, ми рече. Не пооди долго време, поточно речено 2-3 дена пред Илинден, ова 2023 во Господово лето, го зедов телефонот, го пронајдов телефонскиот број од Валентин Ќурковски, задзвонив. Не пооде долго време, воспоставив телефонска врска со бројот кој го бирав. Добар ден, Валентин од село Горна Белица ми треба, новинарот Зоран го бара, проговорив преку апаратот. Овдека Валентин Ќурковски од селото Горна Белица. Зоране, ти ли си? Го слушнав неговиот глас од другата страна на телефонската линија. Јас сум, му одговорив. Ке ме израдуваш или зачудено ме праша. Кажи им на твоите соселани дека ќе дојдам во Горна Белица на сам ден на Света Петка летна, му порачав. Ќе им кажам, те чекаме, одамна сите те чекаме, сите знаат. Голем мерак ми направи Зоране, мощно и голем мерак, ќе им кажам уште сега. И да си знаеш, ние 2 дена гости чекаме и заслуг правиме, а утредента и утринска богослужба ќе има и празничен ручек ние селаните си правиме, многу народ ќе има. За овој ден дури и од Америка и Австралија си идат. Со радост одговори Валентин Ќурковски. Бе, како нема да дојдам? Само ти кажи кога... Да, со возо ќе дојдем. Да, со возо, да. Добро. Аха, да. Ќе направиме се ќе направиме. Како ќе кажеш, нема проблем, јас да. Ама заедно ќе бидем. Да, заедно ќе стигнем јас таму. Така, да. Договорено. Речено, сторено што се вели.
На пат за Горна Белица кинисав ден пред празната Света Петка летна, во раните утински сати, народски кажано, со новиот воз кој многумина го нарекуваат кинезот Цетунг, по поранешниот кинески државник Мао Цетунг, кој од железничката станица во Скопје во правец на Прилеп според возниот ред секој ден поаѓа во 6 часот и 53 минути. Уживав додека патував. Рече си не забележав кога така брзо, за неполни 2 часа, возот помина низ Таорската клисура, движејќи се паралелно со реката Вардар, навлегувајќи во живописниот предел на Азот, низ колоритната убавина која со векови ја создава долината на река Бабуна и планинските горостаси, Мокра планина со Солунска глава, Мочур и Бабуна, застанувајќи за кратко во многу вековното село Богомила, накачувајќи се под падините на Орешка чука, неуморно пробивајќи се низ така да речам 20 промилската стрмна железничка делница од 20-тината километри се до Богомилскиот тунел, поминувајќи ја неговата 4 километарска должина за неполни 2 минути, попатно застанувајќи на железничките станици Ореше и Гостиражна, точно според возниот ред, во железничката станица Срепче пристигна во 9 часот, каде што со неговото возило ме чекаше мојот пријател Димче Ковиловски, од каде што се упатливме во правец на Струга и заедно со него некаде планишето стасавме во селото Горна Белица. Ете, Димче, Господ не донесе овдека во Долни Дринкол, во Горна Белица, на славата на селото Света Петка летна, што се вика. Да, убаво, драго ми е, убаво, фино. Ти се радувал ли што ете денеска ќе не пречека горе во село? Нормално, ма и зарадувањето. Ова стварно историско место е. Ова е во Запад, ова нема шанса, не може да оплатиш ова место ти овде. Само што е да се внатре во село не снимиле, малку е далек од патот, али добро се одит. Ја не знам зимно време како иде овде, дали има снег, не верам дека на времето имало и многу снег овдека, не? Меѓутоа, што луѓето живееле, тогаш имало начин како и да се очисти из тега што се вика. Се селеле, сите села се населени кои од војните, од турците, од римјаните, од не. Така е. Ќе одиме полека, не чека очи горе. Што златото појче врви низ оган, почисто станува. Така е. И уште појче да врви низ оган. Така е. Нека врва оние сега кои не врвеле. Така е. Почитувани мои, 30 години патувам низ Република Македонија, 30 години патувам низ нашите заборавени села. Ете, и доса имам поминато 1177 села, а денеска се наоѓам во Горни Дринкол, во селото Горна Белица, на заслугот на Света Петка, а утре ќе бидам исто така во Горна Белица и на утринската литургија, заедно со мојот пријател Димче Ковиловски, кој што неуморно патуваме низ Македонија, речиси 10 години. Димче, ете, ќе бидеме денеска гости на домаќините наши, така? Па, прв пат чујат овдека, јас нешто судим сигурно саботи, ќе бидеме добре дојдени овдека. Ќе бидеме захвални селаните. Така. Што се вика, секаде каде што одиме, добро не пречекуваат, ама секаде каде што одиме, правиме и добро репортаж. Добрите дела добро носа, добри луѓе, добри идеи. Дури едно би рекол, пред едно неполни, да речеме, месец и кусур дена, во селото Мишлешево, во старата црква Свети Јован Крстител, се поставуваше и се осветува камел темелник на новата припрата. Таму меѓу гостите се запознав со едно младо момче, кој што през името не го памета марно, ама му е името Валентин. Ете,
пред 10 дена се слушнавме, нема да ме замени што презимето не могу памета, затоа што да бидам искрен. Ликовите ги паметаме, ама презимината и имината не е еден Валентин, Зоран, Димче, дека се здрави и живи. И ете, оварчи го денеска, во раните утрински сати, на автобуската станица, со Димчета не пречека Валентин и заедно со него, како негов домајчин, како нас домајчин, така речено, ние негови гости, се разбира во името на мештаните од селото Горна Белица, дојдовме да направиме една нова репортажа, сите приказни што ќе ни ги раскажат, да ги преточиме во новиот документарен филм со работен наслов Горна Белица, село во Горни Дримкол, а сето тоа да го ставиме на младото поколение кој што ќе доаѓа по нас, да не остани покриено од правта на заборавот, а тоа да остани во колективната меморија на македонскиот народ. Навистина се радувам што те гледам, Зоране. Полна ми е душава што останавме достојни на зборот, што си го дадовме и на зборот што им го дадовме на моиве соселани, ми рече Валентин Чурковски. Почитувани мои, додека така да речам се насладував од убавината која го дарила природата ова село, набрзо околу нас се собраа неколку мештани. Зоране, ете сите ние, сето село, тебе, ти стоиме на располагање за се што ти треба, а ти лебави не само што добро ги познаваш историски везбидувања во овие краишта, туку и со своето знаење можете добро го познаваш и историското и духовното битисување на овие краишта, гледајќи те по телевизориве наши, ми велеа. Почитувани мои, пред да кинисаме ни селото, моите домајќини ме замолија најсетне да им ги раскажам моите досегашни историографски сознанија за нивното село, копајќи низ македонски и балкански архиви, а сетне тие да ми ги раскажат многуте приказни за нивното родно село, што ним им ги пренесувале нивните дедовци и баби, кои ќе бидат дел од оваа репортажа. Нивниот предлог со задоволство го прифатив. Селото Горна Белица се наоѓа во областа Дримкол, во западниот дел на територијата на општина Струга, чиј јатар се издига на источната падина на планината Јабланица и се допира со државната гранична линија со Албанија. Селото е планинско и мощно е високо, на надморска височина од 1420 метри. Од градот Струга е оддалечено 14 километри. Селото Горна Белица е действен природен рај. Тоа е оаза на цивилизацијата, оаза на културното наследство на Македонија. Богатите културно-историски, архитектонски, археолошки и етнолошки вредности на ова село му даваат посебност, единственост, репрезентативност и автентичност. Минатото и сегашноста на Горна Белица е премногу за да може да се види со еден поглед, со еден опад на окото во еден миг. Тоа се безброј пластови на дух и материја, напластени едни на други, со нераскинливи нишки кои го градат долго и континуитет на горнобеличкиот живот. За да се дознае дел од вистината, потребно е да се побараат остатоците на творештвото од различните периоди кои се кријат во селскиот атар, испреплетени за превезот на времето. Селото Горна Белица илјадници години зрачи на целиот негов простор, како дел од животниот простор на бригите, пелагонците, пајонците, линкестилите, енгелејаните, десаретите, орестите, еордаите, елимеите, ботијаците, пирејците, алпомите, мегдонците, крестонците, бисалтите, еордејците, едонисите, сите познати во Хомеровата Илијада, сите сродни по јазик македонски култура македонска, како дел од културниот простор на древна Македонија, како дел од македонската кралска династија на Аргеадите,
а за тоа укажуваат топонимите, а воедно и археолошките локалитети. Градиште, римски гробишта, римска калдрама, римско чешмиче, археолошките наоѓалишта Вајнос и Писаник, каде што може да се најдат различни стари предмети, како и остатоци од леарница, камени плочи со најразлични цртани фигури, како и остатоци од камените плочи со кои била поплочена најголемата патна артерија во Римското царство, каде што Горна Белица била попатна станица од познатиот пат Вија Игнација. Пробото, мајчине. О, ајде, Бирум. Дома се? Дома. Имате гости? О, како не? Ај, здраво, живо. Да многу години напомеждено нека. Јас сум Димче. Јас сум Климе. О, биди здрави и жив. Повелете. Еве овдека се наоѓаме. Кај фамилија Балковски. Ајде вака да ми кажеш твоето име и презиме. Име Балковски. Како се викаше твојот татко? Живко Балковски. Така, мајке ти? А Дитка, Таа од која фамилија? таа е од Дуковска фамилија. Од кое место? На Белица. Од Долна Белица. Мажена тука во Горна Белица, за татко ми Живко Балковски. Така. Ајде да ми кажеш за селово. Кај се наоѓа, колку куќи имало порано и кој му се сосени села? Па сега порано, јас сум многу млад да ти кажа, иначе овие постариве знаат повеќе. Имало околу 300-400 куќи. Така. Не знам така ти кажуват. Иначе сега моментално во времето кажуваме дека било рушено 2-3 пати. Е се обновено то село, сега се претежно викендички. Викендички така идаме секоја сабота, секоја недела. Од кого било рушено? Тоа било од турското, вајда во времето така. Така. Мафија. Сега овде ми кажеш, кој му се сосени села на селово? Па претежно се Вевчани, тука е, Така. на 7 километри, исто и Вишни е, на 7 километри. Така. Колку е далеко од Струга? Од Струга е 14 километри, Така. далече на село. Одека се наоѓаме во твојот двор? Да, да. Ти си овде роден? Не, татко ми е роден овдека. Така. Јас сум така, Така. Струга. Твојот дедо како се викаше? Шири Балковски. Така. Баба ти? По татко ти? Агатија Балковски. Таа од кај беше родена? Исто таа е од овдека од село, претежно куќата беше тука недека. Е сега ако се рушила таа куќата во времето, тоа татко ми изгради овдека куќа. Така. Дека селото Горна Белица обстојува многу векови, говорат многобројните остатоци од утврдувања, бедеми, каструми од времето на Византија, чиј владетел е императорот Јустинијан. Основачна е Јустинијана Прима, чија наследничка е Охридската архиепископија, многобројните црковни поделби житија кои датираат од 969 до 1018 година, за време на владеењето на синовите на македонскиот комитопула Никола, македонските комитопули Арон, Давид, Мојсе и Самуил, посебно за време на владеењето на македонскиот владетел царот Самуил и на македонските владетели Иван Владислав и Гаврило Радомир од 979 до 1018 година, како дел од владавината на византискиот император Василий II од 1018 до 1025 година, како дел од црковните записи на царот Константин Асен Тих од 1257 година, во грамотите на византиските императори Михаил IX Палеолог и Андроник II Палеолог од 1299 година, како дел од македонската средновековна држава предводена од македонските властелини, царот Стефан Урош IV Душа Немањич, кој со Македонија владеел од 1346 до 1355 година, кралот Димитрија Волкашин, кој со Македонија владеел од 1365 па се до 1971 година, кралот Марко, кој владел со Македонија од 1371 до 1395 година, како дел од Отоманската империја и како дел на Република Македонија. Обстојувањето на селото Горна Белица е забележено и во Отоманскиот попис етапи Дефтер број 8
од 1440 година за време на владењето на отоманскиот султан Бајазид II, каде што селото припаѓало на румелискиот Беглер Беглус, со чии атар раководеле Амет Балабанбек и Сари Мулабек, во пописниот дефтер број 508 од 1447 година, во пописниот дефтер од 1560 година. Селото исто така е запишено и во пописниот дефтер од 1562 година, каде што дел од атарот припаѓал на вакуфот на Саид Паша, а преостанатиот дел од атарот на вакуфот на Устреф ага и на вакуфот на Демо ага, во чии вакуфи живееле 70 домаќинства, сите рисјани. Селото Горна Белица е забележено и во отоманскиот пописен дефтер од 1565 година. Во отоманскиот дефтер од 1570 година е запишено дека вкупниот данок кој селото го плаќало изнесувал 1380 акчиња, каде што исто така селото било задолжено да плаќа данок од пченица 10 мудови, данок од јашен 1 муд, овеси, рж и улишта 98 акчиња, а од ушур од овошје 30 акчиња, додека пак во пописниот дефтер од 1582 година е забележано дека селото броело 74 рисијански домаќинства, а припаѓало на Охридскиот санџак Струшката каза. Во втората половина на 17 век селото му припаѓало на Тимарот Адем Паша, чии негови неколку чифлици ги раководеле Дозан ага, Карамустафа бек, Абдул ага, Сейди бек, Јолдаш бек и Назис Ахмед бек. Во ова време во селото живееле 74 рисијански домаќинства. Втората половина на 18 век за Горна Белица е период на обновување на селото, испразнето со пустошењето на турскиот башибазук, кој броел околу 400 души, чие нивно уништување го извршил аскерот под водство на Дозан ага, Карамустафа бек, Абдул ага, Сейдик бек, Јолдаш бек и Назис Ахмед бек, додека пак Хаджи Шукри бек, Адил бек, Исмаил Казис ага, Тевди бек, Аджи Абдула бек и Аджи Рауф бек, кои припаѓале на солунскиот турски род Казаслав, лично ги набавиле ферманите и одобренијата за реобнова на разрушените цркви. Црквата Света Петка, црквата Света Недела, црквата Свети Тројца и манастирската црква Свети Климен Охридски. Црквите се викае вака. Прво се викаше Стара Света Петка долу. Така? Ама сакаше турците да го прави џамија и овие жени вежани го имат ноцено камењана. Види како е црквана. Да, така. И го направи црквата. За 1 месец црквата се направи. И како црквата од Горна Белица никдека нема. Да уште дека Така е. немат. Така Како е. црквата од Горна Белица. Едно. И таа се вика Света Петка, ама се напранува. А прво имавме стара на Света Петка. После имаме по старо да ти кажа, сега по влашки да ти кажа. Ако не може? По влашки, под црква на стара имавме моша. Се викаше вода како извор за очи, ако не гледаш или грлото, така порано, старите. Така. Немаме ја. Не лечит со што се лечивме со ништо, со трева. Ето, моша, после имаме лајазма. Така. Јазма знаеш што е? Вода крстена. Така. А ние по влашки викаме јазма. Имам. После имаме Свети Ѓорѓија. Свети Така. Ѓорѓија. После имаме Свети Спас. Под Свети Ѓорѓија и Свети Спас. Кој ти е тебе куќна слава? Куќна слава ми е Спирондија. Како беше во селото Горна Белица? За Божит, за Великден, за Спасовен, за Света Петка. Беше Да оде на село. како село во Горна Белица не беше ниедно село. Тивила е. 3 дена се славеше. Од црква мажите прво иде да
да се чука со црвено јајце за Великден. После иде бегае мажите и иде жените. После ко правивме визити, не правивме како сега ноќе. Дење од црков идеа луѓето по визити. Ги чекавме со костени варени. Немавме тогај. Со шеќерчина од тие бели црвени со риги. Костапчине ше бе. Костапчине. Така. Немавме. Така. Така беше времето, не Така. беше само Така. ние. Дека ова село на овие простори обстојува многу векови, говорат и пишаните документи на многу учени луѓе од периодот на првата половина на 18 век, па се до првата половина на 20 век, меѓу кои монографијата Историја на Охридската архиепископија Патријаршија 1394-1767 година од Иван Снегаров, пишаниот документ под име Стара Србија и Македонија од Спироден Гончев. Во историографскиот запис Топографско-етнографски преглед на Македонија од Стефан Верковиќ е забележано: во 1767 година во Горна Белица се населуваат првите влашки семејства, пред се трговци и занаечии. Втората група влашки етнос сточари во Горна Белица се доселила во првата половина на 19 век од градот Прашери. Според пописот од 1873 година, селото имало 132 домаќинства и 350 жители. Пат од ова што идевте вие, бе од чубаните. Така. Чубаните дојде од Фрша. Ние чобани немавме тука, сам имавме власи трговци. А другиот пат, знаеш тие што се куќите од шиптарице? Да, така, да. Ета, тој пат што дојдовте вие, Така. то беше од трговци. И не се мешавме ние чобани и трговци. Така. И не се земавме. После кога почнавме ние, веќе одевме на школа вака, така, почнавме да бидеме малку културни, не прости. Од втората половина на 19 век до почетокот на 20 век Горна Белица била како мало градче во чија чаршија имало 40 на дуќани. Ние имавме 3 дуќани тука. Дуќаните ова имат куќа тука долу. Така. Не таа белата. Таа имаше дуќан за јадење, дуќан за материјали, Така. вака за куќи за ова, дуќан и за жени, за фустани, за материјали, така. 3 дуќани. Сега во тој место се напра Света неделја. Така. А ние во Белица немавме Света неделја. А стана Јоне Кленко, ќе пран Света неделја, нек му поможи, нека прави. Така е. Според податоците на Васил Крнчов, внесени во историографскиот запис Македонија, етнографија и статистика од 1900 година, селото броело 1000 жители. Според историографскиот запис на екзархискиот секретар Димитар Мишев, во неговата книга Македонија и незината популација од 1905 година, селото броело 1200 жители. Дека селото Горна Белица на овие простори обстојува многу векови, говори и пишаниот документ на еден од најпознатите не само во македонски, балкански, туку и во светски размери, антрополози и географи, доктор Милорад Филиповиќ, Дебарски Дримков, издадена во Белград во 1939 година, за селото го забележал следново: она што ја прави Горна Белица значења е манастирот Свети Климент. Манастирот Свети Климент е единствен манастир со тоа име кој му е посветен на Свети Климент Охридски, а според народната меморија го подигнал токму Свети Климент Охридски. Манастирот бил ограбуван и разурнуван од разни освојувачи и од качачко-арамиски банди. Бил вообновен по доселувањето на влашкиот етнос во Горна Белица. За време на Втората светска војна манастирот повторно е опустошен и запален од страна на италијанско-фашистичко-балистичките орди, а од запалената црква нецелосно се сочувани честниот крст
иконостасниот крст, распетието, една рапида, горен дел од иконата на Исус Христос и 7 други икони. Од конаците и од другите објекти останати се само темелите. Духовниот живот во манастирот Свети Климент се одвивал до 1960 година. Последни монаси биле монахот Гаврил, кој починал околу 1936 година, и монахот Саво, кој починал во 1965 година, двајцата по потекло од фамилијата Ѓоргоновци. После имаме Свети Климе, ако велите Охридски, не е Свети Климе Охридски. Свети Климе е белички, ама учител предаваше во Охрид. Тој и имаме Свети Климе и ке Свети Климе е закопан. Така. Таму е гробот. После имаше одајки, сите. Вевчани имаше одајки, Охтиса имаше одајки, Долна Белица имаше одајки и ние имавме менза голема за да јајт. После имавме штала за ајваните, за коњи, за овие све. И секој поќе се правеше Свети Климе, секој кој имаше овци по 2 јагња колени и ги печеја на раж. И цела ноќ со тапани од велишта земја. И се правеше Свети Климе. Света Петка сега се прави помодерно. Така. А порано Свети Климе се правеше многу. Доктор Милорад Филиповиќ е еден од најпознатите не само во македонски, балкански, туку и во светски размери, антрополози и географи во пишаниот документ Дебарски Дримкол, издадена во Белград 1939 година, за другите светости во Горна Белица, црквите Света Петка, Света Троица и Света Недела и другите свети места, го забележал следното. Заштитничка светица на Беличани им е Света Петка Римјанка. Првата црква била подигната набрзо по доселувањето на влашкиот етнос на самиот крај од 18 век или на почетокот на 19 век, а втората била подигната кон крајот на 19 век. Тоа зборува дека првите белички доселеници со себе го донеле и култот на Света Петка Римјанка од старото место Мошкополе. Милорад Филиповиќ дава опис и на двете цркви, задржувајќи се особено на новата црква, за која иконите ги изработил зоографот Ставре Николов од Лазарополе. Тој нагласил дека покрај Светиот престол на источната страна од зидовите биле сместени стари икони кои биле спасени од манастирот Свети Климент. Исто така Милорад Филиповиќ нотира дека во Горно-Беличката црква Света Петка женската црква била изворно зачувана. Сознанијата за Света Петка Римјанка авторот ги предава преку краткото житие за неа, нагласувајќи дека има 3 светици со името Петка, и тоа Света преподобна маченичка Петка, Параскева Римјанка, Света великомаченичка Петра, Параскева икониска и Света преподобна Петка, Параскева епиватска. Црквата Света Тројца, Параумба, се наоѓа на нецел километар од границата кон Албанија. Црквата Света Недела се наоѓа во средината на Горна Белица, а од неја се зачувани само траги од темелите. Милорад Филиповиќ се задржува и на светите места на местноста Икона, која се наоѓа пред влезот во Горна Белица, местноста Свети Ѓорѓија, која го носи името по црквата Свети Ѓорѓија, местноста Јазма, која се наоѓа источно од местноста Свети Ѓорѓија, и на светото место Камен со светец, кој се наоѓа на околу 250 метри пред мостот на Беличка река. Селото Горна Белица уште од памтивека имало учени луѓе. Според пишаните документи, првото училиште почнало со работа во 1849 година во манастирската црква Свети Климент Охридски,
на македонски црковен книжевен јазик, наставата ја изведувале монасите од манастирот. Во учебните од 1900 до 1902 година во Горна Белица учителствувал попот Климан, каде што за време на неговото учителствување е формиран огранок на Македонската револуционерна организација, прв во оваа регија. Во селото учители биле Стојан Димитриевич, родом од Бевчани, Боривоје Ристич, Богоје Савич, Атанас Лазаревич, Даме Лазаревич, Крсто Трбусич и многу други. Ова се да ми кажеш. Да ми ти кажа. Овде школија во селото имавте? Школа? Школа имавме 1-1-2, знаеш што е 1-1-2? Така. До полојна и бегаја, не седеја, зашто падвеше снег овдека. Сега не падви снег. Тогај падвеше по 3 метра снег. Сега ова да ми кажеш. Како ти се викаше даскало што те научи да читаш, да пишуваш, да одземаш таблица делење и множење? Ништо, ни таблица множење знам. Аз шефица станав. Бев највредна на работа. Колку бевте, како ти се викаше учителот? Учителот? Не знам колку учители дојде. Не ги памтам. Так. Колку бевте ученици во делението? Ученици бевме никој 120. Во подалечното минато, мештаните од селото Горна Белица учествуваат во борбата за ослободување на македонскиот народ од отоманското владење и за формирање на самостојна држава на македонскиот народ, како во предилинденскиот, илинденскиот и по илинденскиот период. Исто така, селото не го избегнуваат воените действија како од Првата и Втората Балканска војна, така и од Првата светска војна, каде што за потребите на боиштата мобилизирано во разните војски било речиси сето население, а пак од мобилизираното машко население, кое било испратено на фронтовите, поголем дел не се вратило во своите родни огништа, а на многумина и до ден денешен не им се знае гробнината. Мештаните од ова село активно се вклучени и во народно-ослободителната борба. Имавме караула, 7 караули имавме, сакаш да ти ги кажам? Ајде и чуем, да. Првата караула, што е сега во Белица, таа беше, иде капетан и ови, првата караула. Втората караула беше во Крстац. Третата караула беше во Малоседло. Четвртата караула беше во ке изворот, Црвен извор. Четвртата караула беше Тришилка и после се споевме со Вишни. Со планината од Вишни. А нашата беше до Тришилка. Правивме по 12 момичина бевме. Другарки неразделени. По 220 метра за војска на дрва. Со секира, не со пила. А ја, дека бев најздрава, најака, само терав коњите, а ови ги слезе. Ја ги товарив коњите. 12 коњи терав. И еден капетан дојде и рече, ели бре, рече, ова шта е, рече, булдожере, ова шта е, рече, како може толку да ради? Ради това. И вечерта дојдоа да ме барат за него. Аха. На татко ми се викаше Климе. Аха. Чико Климе вели, ние се заљубевме во ќерката што носи дрва. А не дам, рече, син имам, рече, војно лице, и сега и ќерка да дам војно лице, не дам. И покрај развиеното сточарство, развиената трговија, сепак традиционалниот печалбарски начин на живење не се променил во селото Горна Белица,
а гурбеџиството од година во година се поголем замав земало. Печалбарската традиција речиси и никогаш не прекинала. На гурбет оделе намногу во Белград, Софија, Букурешт и Стамбул. Во 30-тите години на 20-тиот век во овие градови постоеле дуќани од различен вид, чии газди биле мештани од селото Горна Белица. Најголем дел од миграциите од селото се случиле по Првата светска војна, кога најголем дел од иселениците биле економски мигранти. По 1924 година, кога се наметнале одредени квоти за иселеници од Источна Европа, многумина мештани од Горна Белица се одлучиле за населување во американскиот континент. Покрај тоа што многу мештани од селото имале добри дуќани во тогашните балкански престолнини, семејствата многу успешно стопанисувале и со своите имоти во селото. Ајде една вака една порака. До сите наши македонци. Да. Каде и тие да се наоѓаат, дали во Република Македонија, дали во Америка, Австралија, во Егејскиот дел, во Перинскиот, да си дојдат во Македонија, да си дојдат во селото Горна Белица. Да си дојд бре Бирка. И јас да си дојд. Поубо од селото наше да се прави поново, нема. Кога секој добронамерник ќе дојде во Горна Белица и кога ќе прошета низ селските сокачења и пачења, ќе забележи дека старата традиционална македонска чаршишка архитектура, која порано ја имало ова село, која се карактеризирала со приземје и кат, и зидано од камен, опашен со вертикални и хоризонтални греди и летви, ковани со штички, малтерисани со варо малтер, со задолжителен чардак и огниште, старите дворишта, некои поголеми, некои помали, но сите оградени со дебели, големи, долги ѕидови и со големи тешки порти, ќе се воодушеви од современата архитектонска градба со новоизградените семејни куќи, кои говорат дека селото Горна Белица не е заборавено село во Република Македонија. Ти си Влаинка. Влаинка. Македонка, ама Влаинка. Македонка. Ајде еден поздрав на влашки јазик. На влашки, клиничуни, а тутулур, рмањ, вургар, турца, шиптар, дивца, тут си хиба здрави и живи. Станатошка, ка грънуди дипи тъпътиджуника на Сари, кан бъгам пишпорит. Аши си. Тука некаде реков, ќе го привршиме разговорот, кога идеме во црквата, не чека свештеникот, на литургијата ќе видиме вечеров заедно. Чуваме. Договорено? И утре ќе видиме заедно. Заедно ќе. Да се здрави жива, да ти е здрави жива фамилијата. Абе, ќе дојде детето и децата ќе донесат погача и ќе ти запознам со децата. Со големо, но не знам дали ќе дојде. Така. Ама малото, големо, но и делен, не може да го команда. Така е. А малиот ќе дојде. Почитувани мои, Бога ми мерак ми беше што ете Господ и мене ме донесе да дојдам на гости во селото Горна Белица на селската летна слава посветена на Света Петка летна, чие празнување со векови се пренесуваат од колено на колено, од генерација на генерација во ова село, јас да бидам дел од ова празнување. Навистина се радувам што јас бев дел од старите адети и обичаи кои мештаните од ова село ги негуваат и речиси ништо не измениле од народниот ритуал, поточно кажено, како што било некогаш, така и сега. Почитувани мои, како мештаните од селото Горна Белица ја празнуваа летната селска слава Света Петка летна, ќе ви пренесам во наредната документарна репортажа.